Лични кујни, двајца врвни готвачи, два асистента со буџет од 500 денари за изненадување од 6 намирници. Само 20 минути да се подготви сет од јадења. Но кој ќе биде поуспешен? Тимот на пиперките или тимот на доматите? Точно на време сте за уште едно ново издание на најгледаното кулинарско шоу Брза кујна. Многу работи може би се менуваат во секојдневието. Денес е едно, утре е друго, но во Брза кујна секогаш е исто. 20 минути имаат нашите шефови да подготват неколку јадења. Се менуваат асистентите и тоа е одлично, затоа што со себе ни носат на вистина многу убава и различна енергија. Па ќе видиме како ќе биде и денес. Но исти си и шефовите, тие се незаменливи. Шеф Марк и шеф Никола, ајде шефови! Hello. Здраво, здраво, добар ден! Здраво, здраво! Тука сме, здраво! Па, добро ми дојдовте! Здраво, Сања! Здраво, Никола! Hello. Многу работи се менуваат, кога ќе се вратиме за тоа се променило, ова се променило, но овде не се менува ништо. Доаѓаат нови асистенти. Се смени, се смени. Добро се смени кујната. Кујната се смени. Смени ја. Па, да. Да. И ние на кратко се сменивме, па се вративме, да. Да. Тоа затоа што се незаменливи, но секој ден доаѓаат различни асистенти. Сите што себе носат нова енергија. Колку енергијата од луѓето кои што ве обкружува, кои што ги сретнувате, делува на вас? Многу. Дефинитивно многу. Многу, да, на вистина, да, да. Да. Има луѓе што може да ти ја влечат енергијата, има други што ти ја дават енергија. Да, многу пати тоа сме го приметили тука и го коментираме ја и Марк, дали позади, дали кој ќе си одиме. Многу пати знаат гостите тука да не направат полни со енергија, многу пати знаат да не ја земат енергијата. Се зависно од гостите. Добро, денеска се надеваме ќе имаме добри гости и ќе имаме многу енергија во нас. Да, а енергијата секако делува, да, и на тоа какви јадења ќе се подготват, па затоа да не губиме време, одиме на позиција. Ајде. А на своите позиции ќе ги пречекаме нашите денешни нови асистенти кои што верувам ќе уживаат со своите шефови затоа што редовно ги гледаат пред ТВ екраните, а сега е моментот да видат како е од оваа страна и каде е поинтересно. Во тимот на пиперките како асистент на шеф Марк, ја поканувам Катерина. Здраво, Катерина. Здраво. Добре ни дојде. Добро ден, најдов. Здраво, живо, Катерина. Здраво. Добре ни дојде, повели. Катерина, здраво. Добар ден. Добар ден. Како сте? Катерина, верува, може кат. Да. Даш. Открива пала. Не. Кесата. Да се гледа брзо. Добре. Не па да. Ни дојаш открива паланка. Да. Не гледате секој ден? Секој ден. Како млада мајка? Па да. Има вака треба дома брза кујна, на брзина да се сготви. Како се снаваѓаш во улогата на мајка, ве кажи ни нешто за себе? Па добро се снаваѓам. Доаѓам од Крива Паланка, имам двогодишен син Михаил. Го поздравувам. Е, Михаил, еден најголем поздрав од сите нас. Студентка сум на медицински факултет тука во Скопје, на општа медицина. Добро, како е да се студира на еден од најтешките факултети и да се чува мало дете? Па не е лесно. Не? Да. И да се готви? Ама со добра волја све може да се постигне. Има ли помош? Да, имам помош. Највеќе од сопругот. Браво. Да. Браво. Да. Тој ми помага од инотни смени само за да успеам. Браво. Ете, тоа е таа поддршка која што е потребна на секој љубовен, но и брачен пар. Ке ги поздравиме сите кои што ве гледат, еве еден голем поздрав и тука ќе започнеме сега да ги запознаеме намирниците кои што ги носите. Да видиме што ќе готвиме денес. Што имаме тука? О, бисквити, чоколадни бисквити. Добро. Точно. Дивела, тесенини, фудзили, шумка, добро. Топено сирење, окей. Пилешки црн дроп и срцинја. Круши. И круши. Охо. Окей. Интересно вака на? Да, од страна гледано. Да, од страна гледано така, да. Точно така. Крушите, една круша ќе употребам овде со црн дроп. Многу сакам да го мешам. Или јаболка, или круша со црн дроп, многу добро оди. Срцињата малку ќе не сметат, ама иде ќе ги ставиме на страна, ќе ги пропржиме. Знаете што, ќе ги направиме на лук. На лукче така, лук Макдоналдс, прас, ќе ги направиме, ќе ги делиме. Вие што се за медицина, сега знаете да правите тоа, срце на страна од... Да, ќе го се ќе правиме... Малку пракса. Биологија денеска ќе правиме, малку пракса. Окей, еден дел тоа кажа со круша, другиот дел со лукче и со Макдоналдс.
тестенините, ќе ги свариме со. Со ова дел од шумката. Шумка ќе стеме внатре, исто дел од топеното сирење. Останата котка направиме на крем салата. Да, малку од круша ќе додаваме, шумка, топено сирење, прасче, блитва, ќе направиме на крем салата. Со лептонус, обавезно ни треба лепче со крем салата. Тестенините, кажав, со шумката, не знам, ќе видиме како, или ке крем, или домат, или не знам, ќе видиме што како ќе ни текне на моментот. Десерт, ќе направиме бисквити. Овие се бисквити стапчиња. Може да направиме една круна, така нешто. Да видиме како се високи овие. Аха, имаме доволно. Да. Ке можеме да направиме нешто. Убаво, види се. Да. Не, оке, ке можеме да направиме нешто. Убав крем со крушата се останува. На крај, околу това стапчинята, ке направиме нешто. Имаме 1, 2, 3, 4. Има работа денес. Да. Може би малку намирници изгледаат на почетокот, но сепак успева шеф Марк да сподели неколку идеи како сето тоа би се искомбинирало и да се реализираат идеите за 20 минути. Дали ќе успеат, ќе видиме на самиот крај. Денес во тимот на пиперките, шеф Марк и неговата асистентка Катерина. Ја запознавме Катерина, таа ни доаѓа открива Паланка, студира медицина и е мајка на 2-годишниот Михаил. Незиниот сопруг оди трета смена за да може таа да успее да го заврши факултетот, но и да биде одлична мајка. Но кој ќе застане денес наспроти неа? Може би и помага во секојдневните обврски, но денес ќе се надпреварува против својата сопруга. Го поканувам во тимот на доматите. Аца како асистент на шеф Никола. Здраво, Аца, добар ден. Добро ни дојде. Добро најдо. Поштовање. Здраво, Ацо, добро дојде. Како сте? Одлично. Добар ден. Здраво, здраво. Добар ден, Ацо. Поштовање. Добри ли сте? Одлични. Среќа. Ајде, Ацо. Браво. Веќе слушнавме некои убави работи за тебе, дека си вистинска поддршка на својата сопруга. Вистина е дека помагаш. Се трудам максимално. Да. Па што му кажува дека е така, јас верувам. И така е, ти треба сам да потврдиш. Само нека не биде полошо, да биде на подобро, нели секогаш. Се бориме. Така е, така. А денес доаѓаш како противник незин во Брза кујна? Никогаш не, како пријател, најдобар пријател за да покажеме што знаеме и умееме. Чија беше желбата начално? На сопругата. Значи ти ги исполнуваш желбите. Секогаш... Ти си златна рибка на кат. Па до сега за сега да, има многу вода во аквариумот. Ке траат уште исполнувањата на зубите, така, како родител, како се снаоѓаш? Благодарам, тоа е многу добро прашање. Чест ми и задоволство. Премен да го поздравам мојот син. Еден Мехил. За Михаил. Многу добра и убава улога е. Тоа браво. Е нешто што не се опишува со зборови и не се не ти исполнува со средства материјално, значи нешто само љубов, љубов безгранично. Ми го смени животот на 360 степени, нека жив и здрав. Горда сум моја и на мајка. Одлично, нека биде жив и здрав. Работиш како ви по обезбедување, но сепак да, во приватна фирма се трудам максимално да го посветам слободното време на моето семејство, на моите родители, роднини и пријатели. Се трудиме максимално да бидеме на факултетот каде студирам моментално, да биде максимално на низиното поле достапна, јас на работа да не трапи работава, а паралелно и кујната. Епа, да ајде, што ме кујната? Ајде да не трапи кујната, паде да видиме што ќе готвиме. Колку таму си научил? Па многу работи, повелете господине. А, Дуња, добро, една, две, може. Повелете. Тиквица, окей. Сино сирење. Куленче. Кулен. Ау, добро. Нешто благо. Румбар. И најдоброто за спортистите. Што е тоа најдобро за спортистите? Бодибилдинг. Тоа што бежвам јас. Ама некако мускулите навак, како мене и тебе ти отише надоле мускулите. О, вежбите изгледа така ги правите. Да. И куленче за баланс да има. Баланс. Да, па треба мрсничко нешто. Малце. Да не падне на тренинг. А што ќе правиме са? Па искрено ви кажам, ќе сготвиме све за љубов. Значи, ова можеме да го нешто како го свариме, па да го подпечеме. Кој ќе го вариш за 20 минути? Не. Не, ај пубо ти готви се дома, не, ја ќе кажам. Добро, не. Не, доста е со твоите идеи. Пилешко да ќе биде сигурно за главно јадење. Сакам да направам од едната дуња сос, значи на ситни убави коцки, пропржено на путра, да му ставам бело вино, да му ставам мешани зачин, дај ќе му ставам малце чили внатре, така да има една пикантна жичка. Ќе оставаме како подлога. Ќе биде исто време и гарнир, желиран така, и ќе биде и сос.
Пилешките, овие се многу лесни. Овие им треба 2 минути подготовка. Навистина, кратко, ќе убаво, ќе ги зачиниме, ќе пропржиме во тава, ќе ги наредиме врз дуњата. Потоа ќе направиме еден убав гарнир од тиквицата на убави тенки лентички, ќе оставиме од озгора, ќе имаме сос, месо и убав гарнир. Најмод озгора, ќе имаме убава порција за главно јадење. Пред јадење, што ќе правиме? Сино сирење, кулен, тиквица ќе ни остане. Лепчиња, тонус имаме. Можеме да направиме некоја брускета. Интересно. Да направиме некоја брускета со кулен, малку сино сирење, многу е масно и масно нема да ни одговара и повеќе на тиквица, така ситни коцкички. И плюс поголеми коцки од тиквица, пропржени на тава, со малку прас и кромит, парчиња кулен, кремот сино сирење, во една мала тава ќе оставиме во редната каси крчка. Ке имаме 2 предјадени. Десерт. Фуф. Овие ги сакам ја, да, ама сакам вака да ги јадам, не сакам да готвам со нив. Ке направам едно тесто од дуњата. Едно тесто тенко. Ке оставиме да се пече пред крајот. Ке ги сецкаме овие, ке ги посипеме врз тесто и ке го оставиме да се допече. Да пробаме да се растопат малце, да влезат во тестото, така да пуштат една убава арома и еден убав крем да направат. Ке видиме, ако не ке направиме некој крем со нив. Тоа е тоа. Согласувам, нема проблем. Може така? Може. За нас билдерите? Да. Идеме. Ке го пражиме, ако треба. Се споделија билдерски идеи во тимот на доматите за реализација од 20 минути. Дали ќе успее денес нашиот шеф заедно со својот асистент, то станува да видиме. Вие, драги гледачи, гледате пред ТВ екраните и навивајте за својот омилен тим. А денес во доматите ги имаме шеф Никола и неговиот асистент Ацо. Динамични ќе бидат денес двете кујни. Можам да почувствам по енергијата со која што дојдоа нашите асистенти. Желни за забава, но и за докажување во кујната. Пиперки, дали сме подготвени? Спремни. Билдери, односно домати, можеме? Да, може. Почнуваме. 3, 2, 1, акција! Ајде. Овде, каде видите оваа страна, тука. Од едната страна имаме доктори, од другата имаме билдери. Да. Ако сакате да ги лупите, ќе ви биде лесно така? Добро. Имате ренде под масата? Добро. Јас ќе ви давам. Така. Овде што треба за рендете тука. Океј? Okay? Може? Може. И благодарам. И сега во улогата на доктор. Па да, сака фона да го напеам, ајде и го стев лесниот дел. Си сакал некогаш да бидеш доктор? Па да ти кажам право, мене не ми смета за да сечам месо и сме. Василка сакаше да биде хирург, знае да ши човек, а не знае да ши алишта. Е, па гледаш... Кој ти ги крпи чорапите? Никој. Јас се ги правам сам, да. Еше, Марк, може да те замислам вака која коне заденуваш? Е, па не ми е правил. Не гледаш? Знаеш како се прави? А? Како? Знаеш како се крпат... Чорапи. Се става јајце? Не, јас зборам за конецот како го вделува. А, конецот нема апарат, тоа оп директно за става. А, ти модерен си, шеф Марк. Е, шо мислиш? Модерен чичко. Да. Добро. Ама знаеш ли се става јајце во чорапата? Не знам. Да, се става јајце. Варено јајце? А, па ја ти го пукнам. Хајде. Е, ако не ти донесам некој ден чорапа... Не ми е проблем јас тоа. Се ставија во све. Се слушава ти за ова ката дека јајце живо се става... Се става живо, јајце во чорапата, да. И за прстот, знаеш, да не ти биде стегнато тоа. Да, да. Добро. Се проверам ја на YouTube. Да, проверам, проверим. Тука сме дојдени за готвење, не сме за шијење дојдени. Проверим. Така отиде муабетот, значи на едната страна ги имаме срцињата, во другата тава дропчето. Дропчето, ете. Крушките се лупат. Точно така. Еден дел од крушките ќе ги ставиме со дроп. Да. И со синјата ќе ги ставиме со лупче и прас. Лупче и прас. Да. Јадат билдерите. Ми кажа било добро за бицепс. Стварно? Да. Ограм. Порасна. Ја слабо јадам јас. Дуња. Не, па до тоа е. Браво, билдерски така со голем нож. Па да, ја секогаш со голем работам нож. Да? Да. Зашо, големи си ми рацки. Померка ли се взима ножот? Да. Аце. Те па знаеш дека секој нож на висина се взима померка. Варно? Исто како, не знам, тенис дали некоја... Рекетот, да. Рекетот која треба се држи со раката и така се взима мерката, исто така и ножот. Дали добро, дали добро сецка? Ако не ти легна на рака, ако ти е мал, не можеш да функционира. Перфектен си. Тебе. Браво. Браво. Тебе ги тие
билгарски филешки мини филеа. Да. Вие ќе се пржат, не ви треба тука многу. Еве, драги гледачи, Аци открива Паланка како се тоа убаво го работи. Професионално. Да. Како обезбедување? Ти си сигурно шеф некаде во некој ресторан во Паланка. Ке дојам, ке свртам и цела Паланка. Имам работено и во ресторан. Имаш? Е, да. Па се гледа. Како помошник во кујна. На оваа позиција која си денес. Да, точно така. И како келнер. Браво. Имам работено. Секогаш сум работел за да можам да заработам чесно. Така треба, браво. Така треба и да се едуцираат децата. Да. И да им се покаже убав пример. Така. Не се срамам од работа, а што работам. А зашто се срамиш? Сум работел. Од работа чесно не треба. Сега што е ова тука млеко? Што е? Па да, се гледа што е. Млеко, дуња, само да видам тава една, да си најдам за повеќе. Ајде. Ако ја најдам. Одлично. Продолжи се сите од дуњата. Ви благодарам. Да. Ќе оставиме тоа да се пече. Ќе оставам веднаш да се пече, а на крајот ќе додаеме од рум. Како се кажа? Рум бар. Рум бар. Рум бар. Ајде. У, колку убаво мирисе лукчето. Е, лукчето, пази, само да не пука. Да. Ете така, вуаля. Со срцињата. Супер. Одлично. О, навистина. Имаш право, многу го мириса. Да, го сакам. Лукот да. Го обожавам. Ете, вака, ова се вари. Ова. Океј, што кажав кој ти направиме? А, да. Ке правиш салата? Да, ќе направиме салата. Одлично. И исто ќе ставиме малку од шунката во тестенините. Добре. Може и ова да се ремне. Ќе биде многу полесно, да. Тука и во после. Во малото, да. Одлично. Продолжува со рендање Катерина. Катерина во кујната ти помага очигледно. Видовме дека има добар фат. Да. А работел и во ресторан, ми каже на времето. Има жица за готвење. Се гледа, да, оддалеку така го гледам, да, на вистина. А стварно е билдер? Билдер? Не. Со јазик билдер. Со јазик билдер. Ета. Одлично, ете. Одат во тестенините. Да. Сите изцецкани шкапченца. Многу брзо, многу лесно, се вбара. Вбара. Оке, овде. Круша. Дело од крушата оди во дропчето. Да. Во една од предходните емисии имаше јунешко дропче, црно исто додаде круша. Не додаде круша, додаде јабоки. Јабока беше? Да, мислам од јабоки. А, и водата од крушата. Така, да. Одлично. Ајде да видиме каков ќе биде овој вкус на пилешко црно дропче со рендана на круша и сок од круша. Имаме сега и соја сос. Одлично. И соја сос имам. Сега ќе... Дај ми од тие 4-5 лепчиња од таму да ти кажам што ќе правиме. Да, ќе му дам на колегата да прави брускети. А јас ќе ставам... Палачинката отиде во релна? Да, стај. Знаеш што направив? Ја тука матев, ја заборев јајца да ставам утро. Сипувам... Ја те прашам што има ти, ми рече, еве се гледам. Леко. Е, па тоа е. Се гледа, да, и ништо е, вратив назад и ставив јајце, што е са? Се греши кога се сврзваме. Дали имаме крпа да се извршим? Крпа. Не, карта има на тоа. Остави ги ти овие тука. Гледай сега што правиме, ке вземем овие лепчиња. Едно, две, три, четири. Добро. Пет, може пет. Ке ставиме вака, овие се долги. И ги сечеме на половина. Ајде. Ќе ставиме малку сирење вака сино, но не многу. Значи вака ќе го намачкаш малце, може? Може. Е така. Ќе ставиме тенки парченца од тиквица и од куленото до згоре ќе ставиме во ред на се пече. Нема проблем. Ама тоа мораме да мрднеме малце пошто времето ве гази. Време лети. Тука сте во борба со времето. Кога се окренеме отишло време. Ајде. А треба да се подготви и сос од дуњата. Се прави сос од веќе сење. Но тука имаме само дуња. Дуња и путер, па треба прво да се омекне, па после се направи па, сос. Па тоа имате работа ви е. А па има. Не, сега сте готово. На почеток сте се уште. Ај. Баш вкусно изгледа. Што се случи, шеф? Требаше да имам тиквица за гарнир, јас све и секов. Да? Не. Ај, што ми е денеска паметот да ти идеш овне што? Што ќе се снајдеме со нешто друго? Еве, има праче, има кромече, има. Ке направиме, идиш да не се, да не му секираш. Ова. Ај, да се малку побрзо ти. Јас сум најбрз. Ајде, мрдни.
Акција треба овде. Да, домато пасата. Домато пасата. Се одлучи за доматен сос да ги направиш на тој начин тестенините со маслиново масло. Добро, ќе ги ставам малку лутко, овде имаме. Дали Ката јаде лутко? Да. Јадеш? Добро, да. Добро, гледа го погоди. Прво ставиш и мај, па после прашува. Ова е окей, овде треба да се меша малку. Ставиме соја, знаеш? Ова ќе му ставиме малку шекер и ќе ги карамелизираме. Со крушата, да, ќе ги карамелизираме. Супер. Окей. Ау! Да, шекер. Малку повеќе шекер мотор. Епа, не, ме за да се карамелизира. И ќе му ставиме малку и путер. И ќе ги оставиме, има некои 11 минути, ќе се подготват. Се надевам, чекай, можеме да ги ставиме тука на струја. Оке, ова се прави. Кате, успеваш ли да видиш што прави шеф Марк, или сконцентрирана си кон задачите? Епа и дадов задачи, бера. Да, измежу време стави во редна. Што направи? Ги стави во доматен сос. Срцињата. Аха, срцињата со лукче. Да. Си се прават во редна. Да, гледа, ова убаво. Многу ќе биде убаво. Малку... Ајде да сира убаво, ова да се вари. Океј, да добро сме. Ајде да видиме оваа салата која ќе ја прави. Ајде, десертот. Чекай. Рендена од пилешката шунка. Да. Круша, прас. Кисело павлата? Не, стефне од топеното сирење. Топено сирење, така. Да, топеното сирење. Сега треба да го преме десертот. Чекај. А со десертот не сте ни започнали? Не, па е, имаме уште 10 минути. Добро, добро. Ага. Имате уште 10 минути, меѓутоа, од крушите само ова ти остана за десертот? Па да. Ве ставив круши во предјадењето, ставив круши во и не остана круши за десертот. Па има круши за десертот. Сега во десертот прас ке ставиме. Кај толку малку круши? Па доволно е за да дава вкус. Шо? Ема ставиме малку цимет. Прато веруваше никога ги донесе крушите дека од них најмалку ќе остана за десертот? Не. Не. Ете, и Кате не верувала. Таа донела круши за десерт. Е, па да. Михаил, ги сака ли крушките? Сака. Сака, крушки, ама послабо. Малку цимет. Управите, повеќе. Сега веќе може да јаде. Да, ама тој сега повеќе сака само манџи. Вака многу пробира за јаде. Да? Да го мешај. На Аце ли е тако пробирлив? Не. Аце јаде се. Да? Добро. Ајде, маслиново и мешаме. Да. И ке ставиме зачини. Чоколадни тапчиња и крушки. Зачини, малку млад буковец. Се зачинува салатата во тимот на пиперките. Да, да, на што посетни, пошто сакам да ги ставиме од озгора врз. А ти од која дојде не си престана да сецкаш? Па, ти го бива за сецкање, нека сецка, тоа е се. Да. Браво. Од кого учеше да готвиш? Нормално, од своите родители. Од татко ми, од мајка ми. Од баба ми, од дедо ми. Значи си сакал од секогаш да готвиш? Да. Браво. Ама пробирлив бил Михаил? Сакал манџички па, само некој. Да, тој сака здрава храна, искрено органска храна сака. Браво, па паметно значи, дете. Да. Многу родители имаат мака да ги научат да јадат и зеленчуки. Точно, не сака тој чоколади, благи работи такви. Браво. Сака само манџи и тазе да е топло. Да гледаш како дете си има. Така треба. Копо книга. Одлично. Браво. Така и треба. Нека е жив и само манџи правиме утекот на денот по 2-3 манџи може да направиме. И така. Ако. Убаво е тоа. Да. На неколку страни веќе се жонглирам. Имаме малку да искористам прилика да ги поздравам од село Жидилово, Крива Паланка. Сите што не знаат. И од село Огут, Крива Паланка. Огут? Да. Тоа е селото од каде што ни доаѓа Кат. Да, таму каде што израснате Кат. Да. Да. И таму се готви традиционално здрава храна. Епа, значи од таму повлекох Михаил. Да, има, има се. Браво. Генетски. Ја морам да видам со овој со шум, направивме ни. Дали му додаде соја? Угу. А чили? Не, чили сега сам. Мм. Многу, многу, многу убаво. Со виното сојата испари, да. Е, чили ќе обарам кај Марк Еве. Имаме дуња. Да, многу ми се допаѓа. Да, само уште малце винце ќе ставам за да омекне. И чили. И шекер му ставив. И шекер. Да. Ќе го блендираме на крај? Не, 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 ќе го ставам така како што е, да. Така како што е. Добре. Тоа е веќе готово. Ова е гарнирот за пилешкото, тоа е сосот за пилешкото. Овде имаме тиквици во сос, брускети да се печат,
Шеф, јас сум готов. Да, доволно. Браво. Супер. Тимски се работи во тимот на доматите, а исто така и во пипирките, веќе отидува во ревна и тестенините. Да, тестените ги ставам во ревна. Зошто? Па така да ми ослободи малку место овде. Беше тешко за да може мене, за да може да се люксира подобро овде сосот што ми е со црн дробот. Ете така, еве супер. Салатата. Ова за перење во рабавот и од овде малку рендано кашкавал. Може? Добро. Благодарам. Супер. Сега еве доказ дека ми е и садови. Еве доказ, сваце ми е и садови, што значи се сретнаа со сопругата. Имам време да готвам и да мијам. А дали пееш кога переш садови? Не пеам, пуштам радио. Ништо не правиме тогаш. Ова, ова, десетто, десетто. Тука на салатата од озгора, ќе се изрендате малку од кашкавалот. Времето поминува, помалку од 7 минути имаме. Ќе успееме ли, шеф Марк? Не. Нема? Па да. Добро, ако нема? Па да. Тоа ќе биде многу интересно, но не успеете. Леле, колку навивам. Не, да пеам, не, почнете со пеење. Не, не, знаеш, ти, не реков пеење, да не успеете за 20 минути. Да не успееме. Да, не знаеш, до сега, на вистина, за жал, се навикнавме. Па не мене, така можам да кажам, ти неколку пати е предизвик. Ништо не ве пречувам. Пред да ги гледаме на мидниците и шо ке направиме, дали ќе успееме, дали ќе успееме. А 99,9 успееме. А, се гледи како сака да ве дефокусира. Мапта од таму. Нека не дефокусира. Здраво, Ате, добри се, супер се, види Акате. Супер. Одлично. Не. Како не? Па ги ли таму? Не беше привидено за таму. Ама може, може. Епа ти знаеш, не саботажа, малку само, малку ставај малку, малку, да. Ова ќе го употребиме за тестенините и за срцињата. Хајде. Ете така. Да се тргнам затоа што погрешни информации давам на асистентите. Саботажа. Оце ово доле. Хајде. Ија. Ножот како. Брзо и експресно. Да, одоз доле го оставивме сосот од дуњата. Така, сосот или да, убаво искарамелизирана дуња со соја сос чили. Имаме тука као чипсче малце од кулено. А проверимо ова во реалната? Не може да стојат. Добро е. Се печи, да. Да вадиме или не? Не може малку. Сега ќе ставиме малку од гарнирот кој што го има тоа. Пропржам. Аце, ако ти е досадно, земи склекови нешто прави. Направи пред да тргнам. Сега уште малце. Ова е готово, стај го таму на страна. Благодарам. Затоа што велиш билдери сте. Еве десертот не ви е. Готово е све. Што не, десертот е тука, тоа е нешто плус само, Сање. А ова е екстра, значи ова и да не успеем. Ау. Кај се тие? Ајде да ги видиме сега, тие на топло. Ке го вратиме повторно? Да, малце ќе ги вратам, да видам дали ќе се стопат. Ако не се стопат, ќе останат така. Ама сигурно температура треба нешто да се случи, нели? Еве, тие веќе почнува да се топат од топлината на палачинката. Па, ќе треба кратко. Да, сосема кратко, да внимаваме да не ги заборавиме во рерн. Тоа готово, па готови сме, сега да сервираме само. Ајде, сервирате. А да видам, ги враќаме тестенините во рерн за кашкавалот убаво да се топи исто тука, гле. Супер. Десертот е пред крај. Да. Да, рендето може и за перење да оди, салатата еве. Ова може еден мак да носи салатата вака во средина? Може. Може. Малку вака зеленко тупа. О, фрижидерот не ми е затворен. Ете така. Ете така. Ова. Го полниме до крај? Да. Да. Е, сега да ни останеше крушка, да не ставиме крушка во... Не, ќе ставиме чоколад. Ќе ставиме од озгоре. Топено чоколадо сега ќе му ставиме. И ќе ставиме бисквитот што останува последно. А, многу остана бисквит. Да, многу, многу. Ме сакав да го држам за тебе, сакаш? Не. Не? Е, па нека ви биде успешен десертот. Јас ќе јадам на крај. Добро. Да. А времето истекува. Ака? Да видам јас како напредуваат и како се снаоѓа. Еве го Аце, односно асистентот на шеф Никола. Аце, перфектен. Мога Макдоно ситно го направи, браво, слава. Секоја чест, браво. Браво, супер сецко. Значи си го бива, што си го бива. Одлично, супер, тоа се гледа. Знаеш што, дај тој кремот што јаце. Ајде. Стај го овде во оваа чаша, со лажица, земи од овие малце здроби. Ајде, имаш уште 32 секунди. Ајде за 32 секунди, брзински, правиш. Јас ќе те оставам на мира, ќе се повлечам на средина за да ве оставам се што имате сега во моментов да им помогнете на вашите шефови затоа што истекува времето на нашите асистенти за помош во кујните. Се доближуваме до самиот крај. Дали ќе имаме успешна и убава трпеза? Кате чека, а од другата страна
Аце си работи. Има уште 5 секунди да го заврши десертот. Уште 3 секунди, 2, 1, толку готово, 2 минути до крај. Нашите Ајде. Асистенти одат да постават трпеза. Ајде, елегантно си оди Кате. Аце, што чекаш? Ајде, брзо масата. Давам предност. Че супругата ли дава предност? А, предност ти дава. Браво, джентламен. Салфетки, прибор. Джишто. Така. Одлично. Тука се салфетките и приборот, се ги ставате на својата половина од трпезата. А шефовите привршуваат се она што остана недовршено во изминатите 18 минути, уште многу малку до крај и до истекот на денешната брза кујна. Да, се гледа дека работел како келнер, тоа го носи така убаво кон трпезата, Кате чека и во исчекување на последните чини. Келнер, виното! Келнер, вино, келнер! Ајде! И бело и црвено! Ајде! Внимателно! Да не се судрите со мускулите. Да, ајде. Колку сме големи. Билдери двајца едве ги собира во кујната, но успева да направат нешто, а ќе видиме како ќе биде. Имам за многу место. Кратко. Стои на позиција, мирно. Леве, Кате си чека, а место не го држи Аце. Шеф Никола, брускетите подготвени, ги сервира во чинија. И еве ги тестенините. Убаво се запекол кашкавалот, истекуваат последните секунди. Шеф Марк има уште сосема малку во рерната, времето истекува. Дали ќе успеете се да однесете на трпезата? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Со заедничка помош, навистина бргу, во убава атмосфера, нашите асистенти заедно со своите шефови на истекот на 20 минути ги поставија своите трпези. Ние заедно ќе погледнеме како сето тоа изгледа и кои оценки ќе ги добијат јадењата на шефовите, но тоа по рекламите. Сите дојдете со една цела тоа да земете милион. Спаѓаш ли ти во таа група? Не, јас. По колку си дојдена? Па и до 50, да. 50.000 да биде минимум. Да, горе. Така е, браво, Ангела. Буде си напишала брзо зборувам и да. Да, тоа ми е навика. Лоша навика. Брзо, а јас мислам дека јас брзо зборувам. Јас сум за тебе теретен воз. Значи, ти си баш оние јапонски невозови. Така е, само денар, браво. Ова беше тетка рунда. Или тетки во наводници, бидејќи сте двете тука. Епа, тетки мои, 20 денари како понуда. Дали важи? Понудата не важи. Не. Не важи понудата. Еве, банкару, трите девојки ти кажа не. Денеска, 17 часот и 45 минути. Се или нешто? Не ни предпоставував. Знам колку го сакаш Илмасно, ама заадна не ни предпоставува. Добро, што ќе биде сега? Илмас дозна. Што ќе биде сега? Сине мој, дојди да те видиме. Опа, тебе јас ќе те поразнам, сине. Името нема да ти биде одман. Подготвена сум да направам се што е потребно. Ќе ми помогнеш ли? Ти си ми сестра Зулейха. И животот би го жртвувала. Душа моја. Ке му кажеш ли на господин Димир дека Мужџан покаша во тебе? Јас имам друг план. Мужџан? Што направи ти? Нарно, нека е само што влезе дома и почнеш да викаш. Зулейха не пукала во себе. Ти си пукала во неа. Вечерва. 21 часот и 10 минути. Горка земја. И разигранава господја. Фанта ги нарекува луѓето кои го обојуваат светот. Потребни се повеќе такви разиграни луѓе, зашто не сакаме сивилото да победи. Разбуди ги косата и својата моќ со Пантен Кератин Протект маска за коса. Со крем текстура исполнета со прове нутритивни состојки, која помага во обновување на оштетената коса уште од првата употреба. Ти само ке кажеш, уау! Време е да се доживее трансформацијата со Пантен. Дали често го слушате овој звук? Во случај на бучава или зујање во ушите, земете селеногин. Селеногин.
Препечен леп со путер. Звучи толку едноставно, но президент путерот менува се. Нежно и свежо. Се е до вкусот. Совршено. Президент. Неодолива страна на животот. Дефиниција за свежина. Скопско смут. Умекнуваш семана, ја оживува твојата облека. Со својот долготраен мирис и формула против туткање. Без разлика на дневните активности. Вашата облека останува секогаш свежа, задржувајќи ја првобитната форма и свежина. Семана. Свежа од утро до вечер. Плановите ги претвораме во реалност. Со квалитетниот алат лесно и брзо ги остваруваме зацртаните цели. Модерни убави и практични решенија за сите сегменти од вашето домување. Топол дом за секојдневна пријатност. Убави градини за миговите на одмор и дружење. Заедно, секоја замисла ја преточуваме во дело. Меркур, се што ќе посакам. Не мора веќе да ја трпите болката, реума, артритис, ишиес, вкочанетост во вратот и грбот, спортските повреди, се најчестите проблеми од кои што страдаме. Alpenbaum, крема на база од лековите алпски билки, ќе ви ги ублажи и отстрани вашите болки. Alpenbaum, алпска крема, во аптеките. Ставајќи крај на предперењето садови, штедиме до 40 литри вода секој пат. Нов финиш Quantum Ultimate. Неговата моќна формула ги отстранува дури најсувите дамки, давајќи извонреден сјај при секое мијење. Заштеди вода без претходно плакнење. Само во Сете, искористи ја и нулата и датумот и купи си се само од 1 до 10 февруари за се попусти на се 24 рати, а цените со попуст немаат камата. Сетек вреди. Оваа зима ќе биде магична. Славиме заедно 10 години ДМ. Германски квалитет по супер цени. Веќе 10 години достапен за сите нас. Создадовме шампон скроен според вашите потреби. Клинички докажан за дури до 100% заштита од првот. Гордо, број 1 шампон во светот. Луѓето се подложни на негативни влијанија кои го оптоваруваат нивниот имунолошки систем цело време. Обкружени сме со вируси и треба да знаеме како да се заштитиме. Во такви случаи го препорачувам Стаматин. Заштитете се себе си со Стаматин. Сега достапен и за деца. Стаматин Kids. Овошен сируп со природни состојки и неверојатен вкус. Се на уживањето. Ве мачат проблеми со честото мокрење. Се будите ноќе по 2-3 па и повеќе пати, а некогаш силниот млас на урината се повеќе личи на досадно или болно капење. Иако не сакате да признаете, веројатно чувствувате и слабост во одржување на интимноста во врската. Проблемите со зголемување на простатата и отежнување на измокрувањето кај мажите можат да се појават веќе по 40-та година, додека над 50% од машката популација над 60 години во целиот свет страда од зголемена простата. Здраво, јас сум Ненад Гергиевски. Покрај постарите, се почесто и помладите имаат проблем со простатата. Доколку сте од оние кои што стануваат 2 до 3 пати во текот на ноќта за да се испразнат, тоа воопшто не е забавно. Затоа, во оваа прилика, сакам да ве запознаам со Простатол Комплекс, доколку сакате да го решите проблемот со честото мокрење. Простатол Комплекс е неинвазивен, безбеден и целосно природен начин кој што со земање на само една капсула во денот, многу лесно, без лекарски рецепт, ќе ви помогне да го подобрите здравјето на вашата простата. За мене најголем проблем представуваше тоа што кога ќе станам не можев убаво да се измокрам. Наместо нормалниот млас од урината, морав да чекам истата да почне да тече.
А и најчесто се случуваше да не можам да го испразнам мочниот мјор, па по само 20 минути повторно морав да го посетам тоалетот. Но, кога почнав да го користам простатол комплекс, млазот од мојата урина повторно е силен како во моите 20 години. Но тоа не е се. Создадовме уште еден целосно природен препарат, Епимедиум комплекс, наменет за подобрување на потентноста кај мажите. Само сега, со секоја нарачка на пакетот Простатол комплекс, ќе добиете и едно пакување Епимедиум комплекс на подарок. Јавете се веднаш и нарачајте Простатол комплекс по промотивна цена од 995 денари за едно пакување. Доколку нарачате две пакувања Простатол комплекс, ние ќе ви дадеме уште едно гратис и сето 2 плюс 1 пакување Простатол комплекс ќе биде ваш за само 1990 денари. Во вторник во магазин, ѕиркаме во приватноста на пратеникот и поранешен директор на Агенцијата за млади и спорт Дарко Каевски. Ке ни објасни како се снаоѓа во улогата на млад татко и што го опушта по денот поминат во собраниските клупи. Ќе го прашам и зошто се одлучил да се занимава со политика. Во магазин Здравје, зошто доаѓа до тромбоза по прележување COVID-19? Која популација е најпогодена од ова заболување? Кои се симптомите и кога пациентот итно да побара лекарска помош? На овие прашања одговорите ги бараме од професор доктор Маријан Бошевски од Клиниката за кардиологија. Во вторник, во 10 часот, магазин. Што ќе правиме? Добро е што другата операција заврши успешно. Што правиш? Што правиш? Зошто сум шеф? Молам. Зошто ме постави за шеф? Доктор Одил, мислам дека таа идеја да бидеме пријатели не е баш добра идеја. Благодарам. Али, само малку. Чекај, Али. Не мислев ништо лошо, само ти веќе почна нов живот. Загрижен сум, нормално е тоа. Вечерва, 22 часот и 30 минути. Добриот доктор. Се враќаме назад во брза кујна за да продолжиме онаму каде што застанавме. А застанавме на најсладкото. Откако веќе се уверивме дека 20 минути се сосема доволни, сега е моментот опуштено да уживаме во она што се подготви. Точно така. А се како е? Феноменално. Феноменално. Да, екстра со шеф Никола Топовски. Професионално. Браво. Кате тивко по полека прецизно хирурски. Супер. Да, како се чувствуваше покрај шеф Марк? Многу добро. Украде ли некоја идеја? Да. Да? Да. Шеф Марк. Тука, тука сме за тоа да даваме идеи, па да, точно ке дадаме така. Предност на Кате и на тимот на пиперките. Ајде, ајде да видиме што вие за предјадење имате. За предјадење, направивме оваа крем салата, имавме топено сирење. Како да го потребуваме топено сирење или да го топиме сирењето да направиме сос или да го мешаме да направиме оваа крем салата. Имавме круши, рендани круши, додадовме парчиња од чумка, млад кромит, мислам, стефне блитва, прас, да. Топено сирење, малку павлака, кисела павлака и зачини буковец обавезно и на крај рендан кашкавал. Па да. Погрешка, дојде. Па не, идејата зошто да не. Сакате со леп, без леп? Без леп. Без леп, добро. Е па ќе пробате вака. Ќе мора да пробате со кашкавалот, оти тоа беше идејата од нашата шефица. Вола. Па не да слушува добро. Не, ме добро оди. Комбинацијата оди на вистина добра. Заедно. Како е? Много вкус. Не фали сол, нешто така не, зачини? Не. Не? Не. Окей? Okay? От сирењето там, супер. Изненадувачки вкус. Сирењето дава добар вкус. Да. А крушките? Не се ни приметуват. Не се ни приметуват, па да. Тоа дава блага жица така само на крај. Ајде, продолжуваме. Тестенини. Што ги сварив, направивме, ги сваривме во тавата, чекавме малку да се редуцира водата, додадовме парчиња шумка, убаво се сварија со све, доматен сос, малку бело вино, ги ставивме во ревна. Сакав малку да се направам место, ми требаше главното јадење да се редуцира убаво. На крај додадовме рендан кашкавал, имаме комбинација, мислам во тие, окей.
Лесно, едноставно. Останати се сочим, бидејќи беа во рерна. Гледај. Имаме сос, да? Сосот е тука, гледај. Да, да. Ама јас сакам кашкавал. Не знам дали вие сакате кашкавал? Сакам. Да. Е, па да. Што теснините, што е најдоброто? Кашкавалот. Ајде да. Земе го баш. Е, малку многу има. Ке можете? Не. Не. Прајте сега да ми е проблем. Ке се снајдеш. Ајде. Вуала. Не знаете шо? Јас ке го земам тој парче. Ти немаш проблем, шеф Марк. Знаеш, чубица внатре. Многу се осеќа. Многу добро. Да. Чубица. Как? Браво. Браво? Е. Многу добро. Нашиот тим на пипирките денес со одлични идеи за предјадења. Сега се префрламе во тимот на доматите, двајца билдери. Билдерска трпеза. Па да, бивши. Ајде сега. Имаме сега одличен асистент, навистина, полн со енергија, одлично си работи. Убаво си сецкаше, што е најбитно, да, може би помина денеска повеќе време на сецкање ми требаше, да. Фала ти многу, мајстор. Најпрво направивме едни убави брускети, тону слепче, намачкано со сино сирење. Потоа ставивме кулен. Кажи ти што стави, па ти ги правиш. Па ставивме кулен. Добро? И ставивме сино сирење. И од горе ставивме тиквички и потоа го посоливме со Макдоналдс. Е, така, ги ставивме во редна, се испекува убаво, стана крцкави на крај малку свеж Макдоналдс. И сега знаеш што? Да. Едно тебе. Така за тебе. Благодарам. Чекам, не чекам, не брзо. Едно за шеф Никола. Брзо. Живели. Да сме живи и здрави. О, како крцка. А ме подсеќа ова на Михи. На мене три кулена се селдува. Не штеди, јаце. Така треба. Прекрасно. Убаво. Полно, богато, вкусно. Супер. Друскаво. За нас ти добро шо? Ето. И масно. Да. Ми се допаѓа. Од надвор крцкаво, а внатре меко лепче, така што е смесата. Потоа на едно предјадење. Како беше ова? Добро. Поминува. Поминува. Ти си го дајде да ме посреди како? Да, да има место. Имавме тиквица и сековме на убави коцкички. Ја пропрживме малку на тава на маслино масло. Додавме младо кромиче, ставивме малку кулен. Потоа ставив путар, сино сирење, малку крем за готвење. Целото убаво се растопи. Едно чешне ситно сецкан лук. Направивме тиквици во сос со сино сирење. На крај лепчење од страна да имаме за сосче. И се идеме со дегустација. Да, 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 да. Секоја го. Сосче. О, убаво. Овде кам нема многу сино сирење заради тоа што го смачка. Еве ти ми го потроши цело. Ја секогаш правам богато да биде. Богато, ама треба да мислиме и за другите. Има тука една четвор така малце мириса на сино сирење. Смеам. Слободно. Нешто има специфичен вкус. От што специфичен вкус? Ај пробај уште еднаш да видиш дали нешто не се усети. Тоа што шо фали нешто, шо фали. Чека, мора да веќе лажички за да осета. Така, па да. Му фали вино. Е. Вино. А стварно има специфичен вкус, ама. Ова, знаеш колку вино има да испие? Тргна, ти е, тргна. Ке морам јас да се префрлам во тимот на пиперките, се да ги оставам да си дегустираат и да си уживаат во храната. Прекрасно, прекрасно. Ви благодарам, домати, ајде. Кај вас брзо завршуваме, затоа што Кате не јаде многу. Пади на линија. Па имавне пилешки цандроп и срцинја. Што направивне? Цандроп го направивне на еден начин. Круши, рендани круши, пропржени со црниот дроп. Шекер додадов, малку бело вино, маслиново масло, путер, ставивме малку и соја сос, и лютко од буковец, ама лют. Комбинација, карамелизирано, люто. Се имам внатре, и шекер, и круши, и буковец, и луто, и благо. Ајде. Сега Ката ќе се воодушеви, се надевам од се надевам, да, но ти навистина е малку по-специфичен. Па-па. Вкус. Вуала. Обавезно ќе мора да пробам и јас. Поверете, ова е за вас и ова е за мене. Много вкус. Много добро. Со шекер, со крушка, со се. Погодено? Супер. И му го направиш на АЦ дома?
Да, обовезно. Може да пробам. Наистина. Со соја сос, врв. Ќе пробам. Да. Второто, главно јадење, срцињата. Ги пропрежавме на тава со прас, лукче, додавме масленово масло, исто и малку пудер, доматен сос и на крај рендон кашкавал. Имаме срциња, пуно со љубов. Со лук. И со лук. Ставивме лук тука? Не знам. Ставивме, ставивме. Да. Ох, пуно кашкавалче. Мора да се сече овој кашкавал. Иде, дојди ми ту. Не. Не може. Малку далеку ми е. Ете така. Чекай. Ајде, да видиме. Финушка. Какви се овие срциња? Оф. Љубовни срциња. Ова ке, но мора една ражица така. Знаете зошто? Кој ти е преубаво. Ој. Повелете. Ај, нека ти е на здравје. А Бога ми тебе, шеф мој. Да и мене, да ти кажам право. И? Лайк? Супер. Да. Да? Си уживаат. Си уживаат во она што го подготвија и заслужува да уживаат. Оди таму, оди таму, оди таму тоа. А, оди тоа таму. Оди таму, по шак постаре до него. Да. Многу добро. Да. Многу добро. Нештото кога е многу вкусно, а ти мириса под нос, не можеш да одолееш, епа, тоа е тоа. Не, оди таму. Затоа и ние ги тргавме по настранен и ние избегавме, по шо мавке направим. Сега, ајде да ги донесеме покрај вас, овие бидерски... Не, тука тега стоите, стоите тука. Ја ќе ги земам овие на вака, вака ќе направиме за поблиску да не бидат. Значи пилешко мини филе, го ставиме во тава на маслиново масло, го пропрживме, од кога се пропржи, додавме една коцка путер, ставиме мешавина од зачини, додавме сусам и малку соја сос. Го трнавме на страна, тоа е веќе готово. Дуњата, ситни коцки мајсторија, ги исецка, да. Пропржени на путер. Убаво почна да карамелизира, зашто додавме малку шекер. Потоа ставив соја сос, ставив бело вино и чили, да не заборам. Се направи на многу во вкус, го проба перфектно. Солено, благо, арома од дуњата, од чилито, одлично. Го ставивме као подлога, од озгора пилешкото мини филе и најод озгора додавахме тиквици пропржени со малку прас и млад кромит. Така. Са треба се да пробаме, бошто имаме доста работи. Зијаме една лажица, зијаме нож, прво зијаме едно парче мини филе, кое што се топи и како е, нема грешка ова. Да. Потоа зијаме од дуњата. Може? Идеално да, не да е идеално како машина за исецка. Така и ќе земеме малку од тиквицата и празот. И комплет имаме се. Ни преостанува само аца да ни отсе. Ајде да видиме пилешко со дуња са како. Да се топи внатре во устата. Се топи дуњата е не да е омекната, перфектна. Плюс тоа, не чувствуваш дека јадеш месо. Зашо не чувствуваш дека јадеш месо? Шо, као толумби да не чувствуваш дека јадеш? Бидејќи тиквата му дава друг вкус. Кој е тиква? Тоа е дуњата. Дуњата. Ете, јас мислам дека вака намерно ти прави за да проба уште една, уште една. Не лаше. Манипулира. Или како а чилито го седе? Тука многу малку, да гребе. Е гребе, да на крај. О, како бо. Морам да признам дека се одличен тандем. Добра комбинација со вино. Шеф Никола и Ацеден. После ќе пиеме вино. Договорено. Тимот со ништата ви рекла, одлично се согласува. Денес ние се префрламе кон десертот во Тимот на пипирките. Точно со така. Многу малку крушки и многу љубов. Е па немавте друго решение. Нема крушите се крушки таму. Тука. Круши таму. Е па со две круши, извини. Тоа се последното парче, фа, ренданите круши ги ставивме тука. Ви изблендиравме крушите со сладка павлака, му ставивме неколку бисквити, малку цимет. Гарнир од стапчињата околу. Внатре ставивме малку кокос, останатокот од дробени бисквити и чоколадов плив. И кокос. Е, имаме чоколадо секаде. Како преме? Со стапче или со лажица? Со стапче. Со стапче. Ајде, ќе се наздравиме. Ајде. Од вашата страна, ја од мојата. Охо, со многу кремот. Со многу чоколадо. На здравје. На здравје. Ајде. Може. Чекаме дали се зафлек. Не. Добро, не. Многу добро. И само се качува. Да. Браво. Е. Добро.
Си го пофалија десертот, ти си уживаат, во него сами си го подготвиа, а мене ми е многу драго што ја. Кате продолжува да јаде, се ослободи по креација и таа, така треба, браво Кате. Не па да. А сега да видиме како ќе се ајде, покажа десерт. Десерт, имавме една дуња која што ни остана, заради тоа што едната неле искористивме за главно тајање, другата дуња ставивме во блендер, дававме малку млеко, ставивме ванилин шекер внатре, ставив брашно, го изблендирав. И го сипав во тава и сватив дека нешто сум сгрешил јас. Кажам, зашто вака вако ми е течно? Како смути некој? Сватив дека ја не сум ставил јајца внатре у тоа, да. Но лесно е, го вратив во тавата, среќа не беше запечено. Ставив две јајца, уште еднаш го доблендирав, го ставивме во тавата за печење и отиде во редна. 2-3 минути пред крајот го извадивме румбар, ситно сецкани ги ставивме, се растопија перфектно и го сервиравме. Имаме одлична комбинација на десерт, но добро е што заборавам, ама и добро е што се сеќавам што сум заборал. Но се врати пак ова назад. Е, пак почна да крцка. Тоа е тоа. Ево како е, тесто со дуња, сигурно е многу ароматично и вкусно, заедно со румбар, кој што е камчен веќе направен, ама нема веза. А се ти ги запамти рецептите? Ке ја гледам емисијата. Вистинска палачинка. Е, вистинска палачинка. Да. Румбар не остана доста. Ги ставивме во блендер, ги изблендиравме заедно со сладка павлака и малку какао додава, пошто многу се сладки, и направивме еден убав мус од румбар. Ако се го направиш. За 30 Благодарам. Секунди го сервираш. Ако се го сервираш, да, одлично. Да, добро беше. Добро беше. Сега да пробам, пошто ти како тргна, ке нема да пробаме. Сега да видиме. Повелете го, шеф. Има да не бараат. Нека не најде. Така. Епа ви благодарам многу, одлични бевте, фантастични. Секој чест, благодарам. И двата наши денешни тима се покажаа како одлични во однос на реализација на идеите кои што на самиот почеток ги споделија. Колегите зад камерите се тоа со внимание го следат во текот на целиот процес, а сега ќе очекуваме од нив одлука да ни соопштат кој е денес успешен, дали тимот на пиперките или тимот на доматите. Одлуката падна. Веќе знам точно кој дома ќе се врати како поуспешен, но се уште нема да им соопштам, затоа што сакам да зададам еден предизвик. Може ли? Ама за целиот тим, не само за Кате и за Ац. Може? Не. Кој губи има право да се лути. Така? Добре, така е. Е, денес, тој што ќе изгуби, 5 склека. Тимски. Кате? Не. Престора, да ти кажам една работа. Ја и ти ке изгубен, пошто Марк не може да напри 5 склека. Ја 5 прамо ја гледам. Не најави Сања нешто. Тоа е тоа, драги гледачи. Сака ли или не ке мора да го почитуваат оно што јас им го кажам, затоа што јас сум тука домакинка. Што значи? Наградата оди во рацете на Кате. 3000 денари, ваучер, мир. 3000 денари се за вашиот дом и за вашата градина. Вие спремајте се за склекови. Дишете малку, хајде. Да не ги забораваме нашите партнери Лебез Брашно, Лептонус, топ што го употребиме овде. Да. Не сакате да го пробате, ама ќе мора да го пробате сега овај, многу, многу е убав. Повелете. Благодарам. Дивела тестенини, ги готвев на денес, домато пасата. Исто, ги имате овде, дивела се знај, најдобрите на пазарот во Македонија. Благодарам. Повелете. Браво. Честитки. Браво, честитки. Кате, а сега кога со празни раце дома нема да си один јасе, но прво, ај, 5 склека. Ајде, мора? Мора. Мора, шо да правим? Да те спасам и тебе, или? Не, бра, ајде, тука мести се. Ајде, шеф, Никола. Мора ли? Ајде. Два, три, четири, пет. Е, па доста е места. Браво. Коски стари. Коски стари. Е, браво, браво. Е, па браво, заслужено. Значи, честитки, јас се мора вака рака да ти подадам. Фала, Сања. Се спотивте. Ја напред не правиш за мене. Мене не ме крева со врвки од озгора. Благодарам. Блендер одличен е за подготовка на здрави рецепти за Михаил. Да е жив и здрав. Да е жив и здрав. Голем да расте и да ми го донесете. Имам прилика да ја поздравам Дадилката која го причува моментално. Да, Теткацаци, поздрав. Поздрав до сите што не знаат и познаваат, сите роднини и пријатели. Поздрав до вас, емисијата е прекрасна. Вие сте уште по
позитивни личности. Секоја чест што ве запознав, ви благодарам што одвоивте дел од вашето време да не поканите. Хвала, на ти беше задоволство. Сите убави работи и убави моменти. Ги оставам да ги гледам. Хвала ви, уште еднаш на вас, лепе спрашно тонус, лебот на еднината, дивела с одличните стени, се потрошивме, ајде, одјавиме, треба да јадеме, точно, знаеш. Така. Затоа што го потрошија се тоа на што го пробува, правејќи скликови, јас ви благодарам многу, бевте фантастични. Драги гледачи, верувам дека и вие одлично се забавувавте со нашата денешна брза кујна. Доколку сакате и вие предизвици, пишете на Facebook, ние ве чекаме. До следното наше видување. Чао, чао! Чао, чао! Чао.